Columna на Радио Илинден, Мелбурн. Колумна на Јанко Бачев. Масакрот кај Карпалак беше местенка за да дојде до капитуланскиот рамковен договор. На 8 август со мој со партицио Народното движење за Македонија, во знак на сеќавање и почит, уште еднаш положив свежо цвеќе кај местност на Карпалак, каде што пред 11 години од заседа беа убиени 10 припадници на македонските безбедностни сили. До сега се сведуваше на тоа дека 10 македонски бранители се убиени во заседа од албанските терористи, ни дека постоеле одредени технички пропусти во организацијата на конвојот кон Тетово. И толку. Сепак, работите не стојат баш така. Убиството кај Карпалак најверојатно е наменски конструирано, непосредно пред подпишувањето на така наречениот рамковен договор, за дефинитивно да се отстранат сите колебања во врска со подпишување на договорот, кој понатаму останува длабоко травматичен за македонската национална свест. Притоа со подпишувањето на капитуланскиот рамковен договор, наводно би се отстранила опасноста од натамошно гинење на македонските војничиња и полицајчиња, како што се велеше во тоа време. Меѓутоа, податоците од архивите фрлат поинаква светлина за Карпалак. Така во почетокот на јули 2001 година, значи 14 денови пред масакрот кај Карпалак, во македонската служба за државна безбедност постоеа два службени документи со податоци врз основа на кои се знаеше дека на ридот од каде се пукаше врз конвојот, се наоѓа во оружена група од 10 до 15 лица, кои преку ден беа присутни во ископаните ровови, а ноќта се повлекуваа кај своји јатаци во едно соседно село, со целосно албанско население. Државната безбедност добро го работела овој случај и успеала дури да уфрли свој човек, соработник во терористичката група. При едно нивно вообичаено ноќно повлекување кај јатаците, комбиниран тим на припадници од државата и јавната безбедност при МВР, дури и го посетиле ова место и извршиле снимање и увид на локацијата. Преку вградениот соработник се извршила и комплетна идентификација на терористичката група, пошто од оперативните евиденции на МВР можело да се види дека овие лица се всушност поранешни криминалци и наркозависници, предходно добро познати на македонската полиција. По ова, службата за државна безбедност при МВР, согласно правилата за соработка на безбедностните органи во државата, преку Министерството за внатрешни работи, ги доставила овие информации за понатамошно постапување до секторот за безбедност и разузнавање при Министерството за одбрана. Меѓутоа, дополнително не е преземено ништо, иако се знаат сите потребни информации за соодветно действување. Е сега замислете да го знаете ова речиси 40 денови и да ви загинат припадници на безбедностните сили од испукана граната токму од кај Карпалак. Катастрофа. Сознание имаше, а ништо не се презеде. Патем, за време на војната во 2001 година, кога функционираше така наречената широка влада, отсутствуваше целосна некоординираност на двете клучни министерства. Министерството за внатрешни работи, раководено од ВМРО ДПМН, и Министерството за одбрана, раководено од СДСМ, кои се однесуваа како две непријателски војски заради домашното неединство за време на војната помеѓу главните македонски партии. Трагедијата кај Карпалак пак сигурно ќе беше избегната, доколку само со еден хеликоптерски прелет беше решена оваа вооружена група, бидејќи прецизно се знаја сите битни елементи, како локација, време и начин на движење, вооружеността, распоредеността, бројноста на групата и слично. Исто така, поразителен е фактот, што спротивно на сите формацијски воени правила, воените резервисти биле пуштени да се возат на кај Тетово како да одат на екскурзија. Дури и по трагичниот настан, бранителите се оставени сами на себе, без никаква помош да горат во торпедираните возила, иако на армиските хеликоптери по воздушна линија од аеродромот Александар Велики до Карпалак им било потребно само 5 минути да им пружат соодветна помош. Но хеликоптерите ќе пристигнат на местото на настанот дури по 40 минути. Исто така, останува неразјаснето до денешно време. Зошто пред убиството е отстранет безбедносниот пункт на автопатот Скопје-Тетово, во близина кај Карпалак. Значи јасно е дека некој пропуштил да преземе одредени действија, што бил должен да ги преземе во интерес на безбедноста на конвојот. Инаку, и после 11 години, за семействата и бранителите кои ја преживеа 2001 година, проблем представува се уште нерешениот статус на бранителите. Значи останува обврска за државата, достојно е да се погриже за
прашањето од интерес за преживеаните и семејствата на загинатите кај Карпалак, бидејќи и после 11 години тие не можат да бидат задоволни од институциите, како се однесуваат спрема нив и воопшто спрема сите бранители од борбените действија во 2001 година. Истовремено созреа на моментот полека да започне да се расветлува вистината за војната во 2001 година, од која Македонија излезе посрамена и понижена, и тоа некако резултат на неспособноста на македонските безбедностни сили да се справат со албанските терористи, туку како резултат на политичките сценарија и предаства од македонски политички елити. Всушност, на прсти може да се изброят македонските бранители, кои за време на војната во 2001 година загинаа во директна борба со терористичката ОНА. Рече се сите 17 убиени македонски бранители во 2001-та загинаа во заседи, бидејќи албанските терористи предходно го знаеа правецот на нивното движење. Се разбира во овој контекст ќе дојде до расветлување на вистината и за припадниците на Арама, кои загинаа кај Карпалак во одбрана на независноста и територијалниот интегритет и суверенитет на државата. Не е на одмет да споменам дека во судската постапка пред Прилепскиот суд за обештетување на бранителите, еден од адвокатите, во присуство на уредник во еден дневен весник, ја одби мојата понуда да се појавам како сведок во процесот во врска со загинатите бранители кај Карпалак, за да помогнам по судски пат да се расветлат одредени аспекти за трагичниот настан кај Карпалак. А обврската за вистината е дотолку голема, кога секојдневно гледаме како албанските политички партии бескомпромисно се борат за нивните спорни случаи од војната 2001 година, во никој случај да не добијат судска разрешница, со што и во поствоениот период албанските политички субјекти покажуваат како треба да се игра кога е во прашање заштита на собствените интереси. Значи, потребна е иницијатива за расчистување на контраверзните настани поврзани со загинувањето на македонските бранители, со што Република Македонија ќе покаже доволна зрелост и необходен демократски капацитет на незиниот пат кон евроатланските интеграции. Во непосредните разговори, преживеани бранители кај Карпалак јасно ми посочија дека сега многу повеќе од трагичните последици ги боли тоа што не ја знаат вистината. Ако е за некаква утеха во име на вистината, и овој пат ги правам долго очекуваните потези. Сепак, сега е ред на државата.